Црвен ветер. Ова е една од најчестите бактериски заболувања кај свињите. Причинителот на црвениот ветер влегува во крвта на животното преку оштетена кожа. Бргу се шири и зафаќа дел од внатрешните органи. Кои се симптомите кај заболените свињи? Главен симптом кај оваа болест е тоа што, значи, по кожата на свињите се јавува црвенило. Покасно самото црвенило станува модро. И тоа е, значи, еден од главните симптоми. Исто така покачена температура, свињите одбиваат да се хранат. Потоа имаме артрити, односно оттечување на зглобовите. И доколку оваа болест не се лекува во првите 3 до 4 дена, завршува летално. Најподложни на ова заболување се младите свињи на возраст од 5 до 12 месеци. Црвениот ветер кај нив е зоонозна болест. Тоа значи, ако сточарите или месарите не се внимателни, можат лесно да заболат од истата. Заболувањето може да се пренесе и доколку месото доволно термички не се обработи. Затоа апелот за превентива од ветеринарите до сточарите е: Оваа болест најчесто ги зафаќа оние свињи кои што живеат во недобри услови, односно намалена хигиена, потоа неправилна кастрација на свињите и невакцинирани свињи. Значи, апел до сите сточари да обрнат поголемо внимание на хигиената во нивните фарми, бидејќи тоа е еден од првите фактори кои што укажуваат на зараза од оваа болест. Лекувањето од црвениот ветер се врши со аплицирање на пеницилински инекции. Временскиот период за појава на истата не е детерминиран. Може да се сретне во било кој дел од годината.